На вчерашната седница на влада, согласно препораките на Комисијата за заразни болести, се донесоа одлуки со цел брза и ефикасна реакција за спречување на ширењето на коронавирусот. Надлежните институции известуваат дека се воведува целосна забрана на движењето на сите граѓани во Скопје, Куманово, Липково, Штип, Карбинци, Тетово, како и Боговиње, Брвеница, Теарце, Желино и Јагуновце, почнувајќи од денес, четврток, 21 часот, па се до понеделник на 8 јуни до 5 часот наутро. Во сите останати градови, меѓу кои Велес, се забранува движењето на сите граѓани од денес, 4 јуни, од 21 часот до петок до 5 часот наутро. Во сите останати општини, во петок, сабота, недела, забраната започнува од 16 часот и трае се до следниот ден до 5 часот наутро. Петок, 5 јуни, се прогласува за неработен ден за сите граѓани. Во периодот од четврток, односно 4 јуни од 21 часот, па се до понеделник до 8 јуни до 5 часот наутро, се забранува посета на гробиштата на територијата на целата држава, освен во случај на погреби. За земјоделските активности дозволено е движењето во рамки на територијата на селата, исклучиво за работните потреби. Аптеките ќе работат непречено, а Министерството за здравство ќе изработи план за непречена работа и на здравствените установи. Остануваат да важат сите издадени дозволи за движење за време на претходните забрани за движење кои што беа воведени, особено за економските оператори и за работа организирана во смени.